Ново фолклорно друштво започна да функционира и работи во Кочани. Станува збор за фолклорниот ансамбал Александар Турунџиев, кој работи во склоп на истоимениот фолклорен ансамбал од Битола. Претседател и основач е Пеце Симјановски од Битола, уметнички раководител на ансамблот е Тања Велкова, која долги години е во фолклорот, а нејзин помошник Тоше Тодоров. Ансамблот во Кочани е формиран неодамна со една единствена цел: изучување на македонскиот фолклор, традиција, игра и песна. Ансамблот поседува своји оригинални и стилизирани носии од повеќе региони во Македонија и настапува со свој оркестар од народни инструменти. Пробите се одржуваат секој понеделник и среда од 18:30 во салата на Основното училиште Малина Попиванова. Во моментот во ансамблот членуваат членови на возраст од 7 до 67 години, а во тек се уписите на нови љубители во фолклорот. Па идејата за формирање на ансамблот во Кочани се роди од желбата за проширување на ансамблот надвор од Битола. Претседателот реши и ја оствари целта да формира друштво и во Кочани, а членови веднаш пристапија, побудени од желбата македонскиот фолклор да го претстават низ светот, како и да прошетаат низ повеќе држави и да видат различни култури и традиции. Јас лично сум задоволна од она како стартувавме со работа со друштвото и морам да споменам дека сме отворени за упис на нови членови, поддржувачи на македонскиот фолклор, традиција и култура и за сите оние кои што имаат желба да научат ора и песни. Во моментот работиме на подготовки на ората со кој ќе ја претставуваме нашата земја во Романија во периодот од 27.7. до 1.8.2022 година и на фестивалот во Полска во период од 17.8., 23.8.2022 година. И навистина сме горди на тоа што за толку краток период успеавме да учествуваме на доста значајни фестивали. Веќе имаме покани за настапи во нашата земја, а секако за пофалба е и тоа што имаме и доста покани за гостување во странство. Ме радува тоа што сите членови на ансамблот доаѓаат на пробите и се со голема желба да научат нешто повеќе. А јас и Тања, бидејќи сме повеќе време со фолклорот и досега имаме научено и со задоволство им го пренесуваме на членовите и се радуваме на секој постигнат успех од нивна страна. Членовите на ансамблот веќе започнаа и со своите настапи во градот и државата, а следуваат турнеи и патувања во странство. Во јули ќе се реализира турнеја во Романија, во градот Бузау, а во август во градот Познан, Полска, каде што македонскиот фолклор ќе го претстават на светски познати и признати фестивали кои се наоѓаат во програмата и под организација на Меѓународната федерација на фолклорни фестивали. Покани за гостување во странство пристигнуваат секојдневно, така што во иднина се очекуваат богати и убави патувања со членови желни за претставување на македонскиот фолклор надвор од земјава.